Австралиска интелевизија, македонски музички ТВ канал. Бесплатно на www.intvau.com. Спој помеѓу Австралија, Македонија и цела диаспора, каде и да е по светот. 24 часа, 7 дена во неделата. Преку сателитскиот провајдер ТВ Плюс од Мелбурн. Во македонскиот пакет, покрај музиката, тука се и емисиите од Австралија и Македонија. Имејл info@intvau.com. Телефон 0430 013 053. Австралиска интелевизија.